Да, и јас во текот на цело средно практично, таму ми е и техниката за подкастот. Јас и ќе доаѓав на ФДУ практично. Да, имам, па мислам дека пола за камера или за филмска режија. Пола од основно образование сум одел кај Магдалена Ризова на драмска секција. Во МНТ, тогаш МНТ, прво во театар комедија, сегашен, па потоа во МНТ. Да. Па потоа почнав и на Македокс фестивалот да работам. Таму почнав да учам и снимање и монтажа, да. И после како проаѓаше времето, некако не го наоѓав моето место таму. Зошто? Па не знам, некако мојот ум е малку по-аналитички, по-инженерски. Не можев да се најдам во средина која нема баш сигурни, како да кажам, сигурни начела. Добро. Има многу инженерство во камерата, освен фотографијата и уметничката страна на фотографијата. Остатокот е физика особен. Да. А кај се запиша? Сега сум на Шумарски. Аха. Сега сум на Шумарски. Една година паузирав, не учев ништо, тогаш си правев и подкаст приватно. И одлучив дека вака кога ги листав насоките на науким, нели, кога издегуваат апликациите за додипломски. И најдов една насока екоинженеринг, што се вика. И таа страшно многу ме заинтересира, бидејќи не е ни класично шумарство, туку е насочена кон управување со заштитени подрачја, управување со некои деградирани пейсажи и предели, како да се вратат. И тоа е некако повторно е насочено исто како и драмските уметности, насочени се некако да го најдат проблемот во некој човеково постоење, па како и секоја професија практично. И да и се да најдат тука да бара решение. Да. Зарем не се тоа и драмските уметности, некако многу често се зборува, на пример, човек како чита литература или ако гледа филмови, доколку има, например, да речеме 21 година како јас, преку сите тие приказни живеења во сите тие различни кожи, условно кажано, и во сите тие различни карактери кои ги запознаа преку приказните, може да си го зголеми својот век и своето искуство многу, многу повеќе. Најуспешниот македонски филм, знаеш кој е? Ке пред дождот, веројатно. Зависи што мислиме за успешност. Или Ханиленд може би, не знам. Ханиленд има една номинација за Оскар повеќе, така? Да. Да. Ханиленд многу се доближува до ова што ти го говориш сега. Се доближува во секој аспект. Значи, си го гледал? Да, да. Епа, тоа е една еколошка приказна. Да. Нешто што е многу блиско до твојот предпоставан предмет. Апсолутно, да, да, да. Така што проблемите што ги гледаме околу нас на многу различни начини можеме да ги третираме, така. Едно е преку професии различни. Е, твојата професија, не знам. Новинарите ќе напишат статија може би за таа тема. Филмаджиите ќе снимат филм, некој писател ќе се инспирира за роман. Граѓански активизам, така, се соберат група луѓе, па ќе покренат независно од своите професии, ќе покренат нешто да сменат. Така што во принцип сите професии се бават со една битна работа, тоа е животот на луѓето. И тука ќе најдеш допирни точки и навидум професии кои немаат допирни точки. Така, еден доктор, што хирург, што оперира во моментов срце на отворено, исто се бави со животот. Така, апсолутно. Тотално по различен начин. На првите фронтови, така, што се вика. Сите не. Нашиот професор, например, на првиот час, не рече, многу различни работи ќе ви интересираат. Некој повеќе театар, некој повеќе
филм, ќе пишувате, некој нема да се најде во ова, па ќе отиде на нешто второ, трето, ама една работа обвезно да запомните од првиот час, тоа е дека драмата треба ослави животот. И нас тоа ни остана, ако спомените дека што год да работиме и која тема да ја фатиме, за да напишемо драма или филм, треба во некоја крајна инстанција, така на некој филозофско ниво, да го славиме животот. Да. Односно, се обидуваме да му најдеме некаква смисла. Вие предавате... Дори која е најбесмислена. Вие предавате сценарија? Јас предавам филмско и ТВ сценарија, да. Така. Што е различно помеѓу пишувањето на едно филмско и ТВ сценарио и пишувањето на една книга или драмски текст? Книга, што подразбираш под книга? Роман. Мислиш на белетристика Роман. Нешто? Така, добро. Па, има разлики. Различна е формата. Кога пишуваш филм, да речеме, секогаш имаш предвид дека тоа е некоја аудиовизуелна уметност. Што значи, треба да раскажуваш во слики. Филмското сценарио нема своја публика. По смисла на тоа надвор од филмската екипа. Си купил некојаш книга со сценарија за да ги читаш? Да, Милчо, да речеме, ги објава Милчо Манчески. Но тоа е многу редко. Ако влезеш во некоја голема светска книжарница и ќе видиш многу така департмани внатре различни, нема да најдеш нешто такво. Така, ова е оддел за филмски сценари. Ке најдеш за драми, затоа што драмите почесто може да послужат за читање, иако тоа е првенствената улога, сепак е да ги гледаш во театар. Така. Но нашето особено, нашето сваќање за литературните родови така некако ги подели. Многу луѓе мислат дека тоа е погрешно, на поезија, проза и драма, така не учеа во училиште. Да, да. И бидејќи драми не беа лектири, се научивме да читаме драми. Но тоа е погрешно. Драмите треба да се гледаат во театар, како што сценаријата, оние што се снимени, треба да се гледаат во кино. Се разбира дека стилот на пишување е сосема различен. Во прозата може диалогот сосема да го нема, во филмот и во театарот особено би било чудно кога би го немало диалогот. Да. Романот многу често го има гласот на раскажувачот како единствено аудио, така. Филмот не може само само со гласот на раскажувачот, кој некој најчесто и го нема како глас на раскажувачот, затоа што приказната ја гледаме се случува пред нас. Никој не ни ја раскажува, туку се прикажува пред нас и ја гледаме. Но во основа се е тоа сторителинг. Значи, раскажуваме некаква приказна и тоа е па општото нешто што ги спојува сите уметности. Не само пишувањето, туку и ликовната уметност. Така, ако насликаш некоја слика, ти со таа слика раскажуваш некоја приказна. Така што тоа се обединува околу сторителинг. Се разбира дека има различен начин на раскажување на една приказна. Од една страна може документарно да се раскаже, тоа се доближува па до, не знам, до новинарството, да речеме, затоа што повеќе се држи до објективната вистина, до стварноста, до фактите. А од друга страна е фикцијата која што се подпира главно на фантазијата. Се се разбира, од кај излегува таа наша фантазија, ако не повторно, од нашето, да. Нашиот судир со стварноста, така? Да.
Така што тоа е еден возбудлив креативен процес со една божествена димензија. Зошто? Зато што ние што се бавиме со уметност, еве колешката се бави со филмска уметност, така. Нашите студенти се бават или со театар, или со филм, или со телевизија. Тоа се трите главни медиуми. Имаме можност да создадеме еден свет кој не постои. Така и ако се, не знам, ви тргнемо вие научните предпоставки, туку се подпреме на така наречениот креативизам, односно верувањето дека некој го создал овој свет што живееме, тоаш ние навистина имаме некоја таква привилегија како уметници да создадеме наши светови кои постојат само во нашите глави. И ако го прочитам сценариото например, на Тина, јас си го замислувам на еден начин, така си го визуализирам. Според тоа што вие сте искусиле. Да. Се рази според мојата фантазија. Да. Кога го гледам филмот, тие два света се различни. Така? Да. Не е исто. Да. Затоа сценариото е добро да се гледа, за да се види како тоа авторите или авторот го замислил тој свет визуелно. Ти студираш филмска режија, така? Да. Зошто се запиша на таа катедра? Зошто се насочи на таа? Дали Верно е нешто од овој што го зборувам? Зошто и ти си се запишал на друг факултет. Така? Да, јас исто од листање на факултети цел живот бев убедена дека сакам медицина да студирам. Така. И сватив дека покрај гледање на операција, може поише би ме интересирало како може да се измонтира снимена операција и чека што е снимање и како се прават приказни, па добро ова се интересни приказни, се добри за филм, ама не ќе ме да ги доживувам како доктор. И така почнав да истражувам што е сценарио, што е режија, што е се поврзано со филм, бев која и режија, тоа звучи интересно. И сега е супер, сретна сум што направив таква одлука. Так, улично. Например, знаеме на музичка академија се напредува, се учи со тоа што се повторува истиот инструмент постојано или неколку инструменти. На ликовна академија се цртаат акти, постојано се црта нешто. Како се напредува на филмска академија или на театарска академија? Кој е начинот на наставата? Конкретно за катедрата за филмска режија. Мислам дека за напредување во режија конкретно, барем според моето искуство до сега, пример за секој семестра е потребно да направиме филм за да положиме главниот предмет филмска тв режија. И јас сватив дека колку поамбициозно сценарио и колку повеќе грешки во текот на снимање е супер лекција за следното снимање да ги избегнеш и да најдеш решение како да ги елиминираш тие грешки, што функционира и што не функционира и колку е битно да имаш подготовки за снимање и добро сценарио, да имаш финална верзија на сценарио за да преидеш во снимање. Исто така е многу важно да во процесот на студирање да запознаеш луѓе со кои што ќе можеш да продолжиш да работиш понатаму. Исто и тоа е супер кога ќе видиш дека со некој не функционираш да знаеш дека за следно тоа е добро да так, се избегне. Така да мислам дека колку повеќе работа и колку повеќе грешки, толку повеќе напредок за следно. Так. Бидејќи е уметничка академија, вашиот факултет, предпоставувам дека има некаков приемен испит пред да се пристапи. Како се одвива приемниот испит? Зависно која катедра прима студенти, а сега конкретно за оваа година, например. Така. Ова не е актерска година. Што значи тоа? Тоа значи дека е година во која примаме дури три класи актери. Зошто е оваа таа година со три класи? Вкупно има пет инаку секогаш класи факултет. Така. Три се на македонски јазик, една е на албански, една е на турски јазик. Аха, во ред. Впрочем, тоа се јазици на кои се дава репертуар во
земјава во театрите. Така. Така што тука се јавила потребата да се школуваат актери со познавања од албанскиот и од турскиот јазик. Тоа не значи дека е врзано со етничка национална определба, туку со познавање на јазикот. Да речеме, имаме студенти кои не се, да речеме, припадници од на турска етничка заедница, меѓутоа учеле во јаќа или го научиле турскиот јазик, може да се пријават и да студираат во класата актери со познавања на турски јазик. Исто како што и припадници на други етнички заедници може да одлучат да студираат на на македонски јазик. Е, сега, бидејќи на турски и на албански запишуваме еднаш во 4 години, македонски јазик од 4 во 3 години се запишува, само една се прескокнува. Ова е таа една година која запишуваме на сите три јазици. Тоа значи дека тамо некаде во септември ќе биде прилично полно во дворот, бараките на факултетот за драмски уметности. Зошто? Затоа што актерството се уште е најатрактивно за студирање. И тоа е на некој начин срцето, јадрото на овој факултет, бидејќи пред повеќе од половина век, далечната 69-та година, кога се формирала таа прва класа за изучување на актерството. 69? Да, тогаш како дел од музичката академија, па подоцна и како факултет за драмски уметности, долго време и како факултет за драмски уметности во првите 6 години се студирало само актерство. Потоа почнуваат другиве катедри да се создаваат една по една. Така што до ден денес, а и за младите луѓе, веројатно чакаат да бидат актери, тоа е се уште многу атрактивно и предизвикува интерес по правило поголем од можноста да се, да се примат на факултети. Се разбира дека не само поради тоа, поради бројот мал на студенти што се примаат, туку и поради природата на, на занаетите, вештините што се учат, едноставно мора да провериме дали постои некаква првична дарба. Дали постојат предуслови за да се студираат. И да, има приемен испит и тоа студентите наши во Шега знаат да кажат, тоа е најтешкиот испит на ФДУ. Не знам дали е така, има и други испити што тешко се положуваат, но дека приемниот е навистина зезнат е. Да. Конкретно годинава за актерите се состои од два дела. Првиот дел почнува, тоа важи за сите или, катедри, со еден тест од обшта култура, од обшти познавања. Потоа се пишува еден есеј, поврзан со драмските уметности, така, филм, така, театар и така натаму. Се разбира, кандидатите добиваат некои дела, театарски, филмски, што треба да ги прочитаат, да ги изгледаат. Следно е веќе проверка баш на актерската дарба, односно студентите треба подготват монолог и да го кажат. И тука го гледаме пред комисија, односот, пред се, на, на пред, сцена, так? Пред комисија, на сцена. Така што прв пат вистински се соочуваат со таа трема и на крајот на криштата тој приемен е добар и за кандидатите, зашто едно е сакам, друго е можам, нели? Не само во смисла на тоа дали имам потенцијал да научам текст, туку и да се соочам со некаква публика додека го изговорувам тој текст. Так. Потоа треба да подготвате една песна за рецитал. И на крајот, тој прв дел, се проверува чувството
за слух, за ритам, гласовните можности на кандидатите, пеење и така натаму. Кога ќе заврши тој прв тел, се прави селекција, се прави еден потесен избор и зависно кој како се покажа во првиот тел, добива некаква дополнителна задача. Например, монологот да го каже на поинаков начин со некои други параметри или да подготви друг монолог или да подготват двајца кандидати некаков диалог и така натаму. Значи се прави една дополнителна едно дополнително тестирање за да се направи конечниот избор. И сега се разбира дека ова трае повеќе денови и затоа е толку интересно тие денови на ФДО, бидејќи се тестиране или некаква музикалност, па знаат кандидатите да дојат со гитарче, со некој друг инструмент, тука да вежбаат во дворот пред да влезат. Така што е еден театар на отворено. Не се случува таа една недела, тие десетина дена, додека трае приемниот испит. Се разбира дека успехот од средното образование не е неважен. На крајот на криштата, ако сте биле добар ученик, се предпоставува дека ќе имаат и подобри резултати во тие тестови за обшта култура, меѓутоа тоа не е пресудно кај нас. Значи има многу скрос одлични ученици, првенци, кои едноставно не успеале да се соочат со себе пред се, зашто? Да. Кога ќе треба јавно да настапиш, прво мора да си ги совладаш собствените треми, стравови, несигурности и така натаму. Така што успехот е важен, но приемниот е многу поважен. Барем на факултетот за драмски уметности. И тоа го правиме за да им помогнеме да си го изберат патот тие едни студенти, затоа што мислиме дека е мечки на услуга да се примаат сите, има и такви уписни политики, така едно. Да. Нашиот универзитет и на други универзитети, кај што ги примаат сите заинтересирани, па потоа во прва, во втора година се селектираат, да. Селектираат така, ние би им потрошили една-две години на тие млади луѓе кои може да ги инвестираат во изучување на некоја друга професија. А и ние како факултет ги заштитуваме другите, оние кои стварно имаат некаква дарба за тоа што го запишале, затоа што ова што го спомна и Тина, и актер кога си, и ако настапиш сам на приемниот испит, тоа е последниот момент кај што си сам. Од тука натаму влегуваш во една сериозна тимска игра. Да се направи театарска представа е тимски надпревар, да се направи филме, уште повеќе веројатно тимски надпревар, кај што секој зависи од секој. Тина може да е сјаен режисер, така, меѓутоа не може да биде и диопи, односно директор на фотографија, и да игра во филмот, и да, не знам, да го напише сценариот, а се разбира, ние за се, се тоа го учат и ги обучуваме. Така што се разбира дека имаат познавање и од камера, и од актерска игра пред камера, и од пишување сценарио и така натаму. Меѓутоа, кога ќе влезеш во правење филм, си ги бираш колегите и тука се раѓаат некои партнерства во уметноства кои знаат да трајат многу долго и цели кариери. Така што вие имате такви примери и во Холивуд, и во македонската, и во балканската, и во светската кинематографија, и во театарот. Кога режисер ќе си се препознае со некој сценарист или со некој актер, така натаму. Така што сега вие кој ќе чуете дека, не знам, Скорсезе има нов филм, и без да видите, може да погодите дел од актерската екипа, затоа што знаете со кои актери сака да работи. Тоа се такви некои партнерства кои дури во Холивуд се создале на некој микроплан или на университет,
или во некакво филмско друштво, во на некој фестивал што заедно го работеле. Поистануваат препознатливи по тоа, да. Апсолутно, еве, да речеме, великанот на македонската драма, Горан Стефановски, е неразделно врзан со режисерот, да речеме, Слободан Унковски, так, кој еден огромен дел од неговите драми ги претворил во театарски пристав. Так, так. А на, а приемниот на филмска режија? Ова беше за актерска игра, така? Па, приемниот на почетокот е исто со тез за обшта култура, потоа разликата во есеите е што ние гледаме филм и правиме анализа на тој филм. Кај нас на приемен мислам дека беше краток филм, секогаш краток филм. На режија не сум бил во комисија за прием, кај нас, да речеме, аз доаѓам од катедрата за филм, театарска и филмска драматургија. Така. Кај нас се долгометражни филмови кои треба да се изгледаат за да се анализираат, но различни аспекти ги интересираат професорите во анализата, да речеме, кај режисерите, тоа визуелно раскажување и препознавање на композицијата на филмот, на фотографијата, на, на тие работи што за режисерот се важни. Се разбира дека има акцент, да речеме, кога примаме на драматургија, нас не интересира дали ја препознали идејата, приказната, карактерите и така натаму. Так. Така што се обрнува внимание на тоа што потоа ќе биде главен предмет на студирање. Кај нас исто така, мислам дека клучна работа што беше за приемниот на филмска режија е во првиот круг имаш интервју, тоа е комисијата за приемен, и јас памтам дека бев на тоа, на тој разговор 2 сати, кај што буквално се, валјда е тоа начин како да те запознаат со каква музика, кои филмови, каква литература, зошто ова, зошто тоа. Така. И после првиот дел, во вториот круг на приемниот, добиваме одредено време и одредено место. Ние бевме во околина на факултетот, бидејќи тогаш беше пандемија, па да не се расшатуваме многу. Имавме 2 сати и со камери да идеме да снимиме на кратко филмче до 3 до 5 минути на тема мало. Тогаш не беше темата «Живот во мало». Камерите ви беа дадени од факултетот? Кој како има, или ага, не дават од факултет, или јас имав пример моја. И денес тоа е најмал проблем со телефон може да се снима, и тоа памтам, тоа ми е омилен дел, бидејќи вака трчавме низ улиците, се сретнувавме еден, чекај, застани тука, и помини, помини, не, врати се уште еднаш, и тоа и после го монтираш, исто на факултет, и треба да се одбрани пред комисијата, зошто, која е темата, на што се фокусираше. Која приказна раскажуваш практично. Дака, обсервација некој, на некој начин, во мал. Тоа е студентите, кандидатите мислат дека, дека режираат и дека се асоценува режијата, но режијата се учи во следните 4 години. Тоа што најмногу нас не интересира како нивни професори е да видиме страста што имаат кон, еве, кон филмот, кон филмската режија. Так. А таа може и од кратко филмче снимено со мобилен, може да се забележи тоа. Таа страст може да се забележи колку му е важно. Што ќе прикаже. Што ќе прикаже, што сака да раскаже. Так, так. Да речеме, оние што студираат камера, бидејќи вие рековте дека сте размислувале за камера, тие добиваат задача, да речеме, на крстосницата, што е на Илинденска и негде во близина на, да поминат 2-3 часа и да уловат некаква приказна, но само преку фотографии. Потоа ги развиваат тие фотографии, комисијата ги гледа и студентот треба да ни каже што раскажува со таа низа од фотографии. Некојаш се фокусираат на некаков објект, некојаш на некаков движечки објект, некој човек или возило и така натаму. Значи, даваме комплетна слобода за да не се чувствуваат креативно
стегнати да може да се искажат. И се разбира дека и од тоа малку може да се види. Прво, страста кон таа уметност, а второ и некакво првично чувство. Ето, за композиција, за приказна и така натаму. Потоа на интервјуто, тоа е исто, за која било класа, исто е и за филмска режија, и за сите други. Гледаме дали веќе кандидатот се поврзал со таа уметност, дали е филмофил, так, или неодамна сватил дека, чекај, во овие филмски режисери не живеат лошо. Може да, јас може да се, фино да се заработам, пак, да, ке, да. Ке го засакам филмот понатаму. Ке пробаме, да, да, да. Так, значи, споменавме дека се примаат на пет актерски, како би рекле, генерации, пет актерски, како би ги нарекле поточно, класи. Класи ги нарекуваме, така. Ние, да, тие си работат од почетокот до крај со истиот професор што ја со еден класи. Ментор. Со еден ментор. Так. И бидејќи се мали, професорите може со сите се мали, кога не се актерска, максимум до 10 луѓе може да бидат. Не може да се примат повеќе на во ниједна класа. Идејата е на секој да му се посвети време и во колективна настава, но и во индивидуална настава. Так. Затоа што потоа како се развива, вие прашав тебе како еден режисер, па почнуваат со некакви еве вакви потера ке треба да снимат или некакво делче од филмот приказна. До крајот на прва година стасуваат до краток, веќе така, краток игран филм, документарец работат и така. Натаму се тој пат треба да заврши така што ќе ги оспособи да снимат каков било филм, а особено тоа што се смета за, да речеме, за најсложено во филмската режија, тоа е долгометражен игран филм. Така што тоа е пат што трае 4 години и се разбира дека на тој пат ќе видиме дека некој повеќе го бива за една работа, друг повеќе за друга, некој наидува на потешкоти во една работа, друг во друга. Како и во животот. Се разбира. И целта не е афинитетите да ги гушиме. Тој што сака документарен филм може цел живот ќе го посвети на документарен филм. Да. Но при тоа сакаме да работиме на слабостите индивидуално, за да може да сите да совладаат се до нивото што е потребно за да заслужат таа диплома на крај. И тоа може само со индивидуална настава. Так. И тоа е квалитет од кој не се откажуваме за ниједна друга причина. Така што многу често слушаме дека, не знам, финансиите на факултетите, дека, не знам, платите на професорите, не знам што ќе се врзе со бројот на студенти. Ние тоа што разговараме наставниците на нашите совети, цврсто сме се определили што сака нека биде врзано, ние нема да отстапиме од тоа. Прво мислиме дека не е фер за ова општество да се прави хиперпродукција од да. Актери, драматурзи или тоа е едната работа, затоа второ, квалитетот не е поважен од квантитетот и тоа нема да се смени. И трето и најважно, ако почнеме да примаме многу поголеми бројки, ќе изгубиме можноста ние како наставници да работиме со тие студенти индивидуално. Так. Како е организирана? Ете, вие сте во едној продекан за настава. Како е организирана наставата и на другите катедри? Прво мислам дека да ги споменеме и сите практично класи кои се запишуваат. Значи ги спомнавме актерските класи,
класите за филмска и ТВ режија. Така е, значи може да се студира актерство, може да се студира филмска режија, може да се студира театарска режија. Така. Имаме две катедри кои се биполарни, театар и филм. Значи тоа е театарска и филмска драматургија, кај што заедно ги обучуваме и идните драматурзи, и идните сценаристи. И втората таква катедра е катедрата за филмска и театарска продукција. Понатаму спомнавме филмска камера и има катедра за филмска и ТВ монтаж. Се разбира и филмска и ТВ камера, тоа иде кај нас. Так, так. Ако порано било се верувало дека телевизијата е медиум во изумирање, па не знам, може би се размислувало цел фокус да биде на филм, телевизијата да се тргне малку по страна. Сега гледате со телевизиските серии, со стриминг платформите, телевизијата се врати на голема врата. Да. Така што се покажа исправно дека го задржавме тој аспект, тој дел од нашата наставна програма, филмот и телевизијата да се изучуваат паралелно. Mm-hmm. Дали им е овозможено на студентите практична настава во нашите театри, во нашите филмски сетови? Не само што им е овозможено, туку им е и задолжително. Mm-hmm. Така што со тоа што имаме едно правило, тоа е дека во прва и втора година се настојува да бидат на факултет и да го изучуваат, нели, основите. Во трета и четврта си добиваат веќе обврски да поминат или на филмски сет одреден период, или во театар. Така што тоа важи и за актерите. Е, сега се прават исклучоци. Зошто е тоа така направено? Зато што, да речеме, кај актерот, ако го некогаш филмот така има некои ликови кои се на таа возраст, е што актерите од први и втора година супер би одговарале, и тоа е супер искуство, меѓутоа ние не би сакале да ги изгориме, зашто да го фрлиш во некој филм актер млад кој се уште не ги поминал тие некои основи, така. Тука сме многу внимателни, затоа што може многу да добиеме, а може и да го изгубиме тој студент, ако едноставно не се снајде и се разочара затоа што прерано бил фрлен во ова. Така што да, има многу практична настава. Впрочем, кога снимаат, да речеме, режисерите филм, најчесто ги ангажираат своите колеги. Значи соработувате заедно. Абсолютно. Во изработката, да. Да. Исто тоа што е многу интересно е тоа што ФДУ Мисалника може да послужи за како пример за студентската дружба и студентската организација на ниво на цел универзитет. Сите знаеме дека бифето на ФДУ е практично најактивно бифе на цел универзитет. Бифето, кое што е така органски врзано за сцената, е Тина, да, е баш еден од тројцата студенти што се грижат за академската сцена, и сега ќе може малку да ви каже повеќе. Така што тие и да не излезат во професионален театар или на професионална сцена, си имаат своја професионална. Веќе имаат искуство. И тоа е науки ми било и се надевам ќе остане едно култно место кај што не само нашите студенти, туку студенти од други факултети доаѓаат на вакви, да, уметнички доживувања и дружби. Да. И вториот момент, и за тоа е исто Тина веќе има искуство и од тој тип на меѓународни дружби, тоа е втората работа што го двои ФДУ, тоа е фестивалот студентските дружби Скомрах. Така што тоа е една манифестација што има веќе долга традиција. На времето ги собирала главно од поранешна Југославија,
театарските и филмските академии. На едно место со нивните представи, можност за нашите студенти да се споредат докај се. Што се од по распадот на Југославија, тие се уште повеќе интернационализирани, се веќе можеме да се пофалиме дека сме имале гости од сите континенти. Не, вистина. И тие се случуваат, врзани се со роденденот на ФДО, 4 ноември, значи се случуваат во почетокот на ноември. Ја еве ја користам оваа прилика. Сите студенти од УК и од другите, значи ќе ги поканам кога ќе дојде ноември да бидат љубопитни на социјалните мрежи, на нашите канали тамо. Да, сигурно ќе најдат нешто интересно за да посетат. Од случувањата на Скумрах. Да. А за академската сцена е како директно инволвирана, Тина може да ви каже многу повеќе. Да, академска сцена функционира на принцип да им се воведе пракса на не само на актерите, туку обшто на сите студенти, дека во даден момент би требало да се вработат по театри и да имаат репертоар месечен и на тој начин не, како да се опуштат пред сцена, да знаат дека имаат представо во обично тоа четврток или петок или сабота и тука академска сцена функционира на принцип прво испитот по дали за драмските актери, дали за театарска режија или драматургија се го дават на сцена, ние го превзимаме тоа како нешто наше и го ставаме на репертоар. Сега во последно почнавме да применуваме уште една многу убава работа, тоа е да покануваме постари колеги од театри или од независна сцена на театарот во Македонија и многу ни е драго што има многу позитивна реакција од нивна страна кога ќе ги поканиме да дојдат да изиграат представа на ФДУ и на сите им е убаво што на некој начин се враќаат дома со представа како професионалци, како веќе изградени актери. Так. И исто покрај представи даваме и наши студентски филмови, имаше и проекција на неколку долгометражни филмови. Така да дружбите исто така потегнуваат и од академска сцена после завршување на представа или на филм или на што и да е, има и разговори во последно време, се селиме во бифе каде што продолжуваат сите тие дружби, запознавања и има една убава атмосфера, бидејќи како што кажав преска за тимската работа, има една посебна дружба, бидејќи само со тие луѓе таму можеш да се разбереш каков проблем имаш на снимање. Ако ти дам да се пожалам на моите другарки што не се поврзани каков проблем имам со ND филтри за снимање, нема да ме разберат и, и тоа е убавината. Тоа што да не забораваме да го напоменеме, ако биде важно за вашата публика и за сите што етем немале може би искуство со академска сцена, а сега ги заинтересира и сака да дојдат, значи сите се бесплатни. Настани таму, значи не наплаќа факултетот влезници. Да. И се слободни и да. Покануваме, па дури и оние често од средните училишта, особено тие што нема нешто што ги скокотка околу наши уметности, може би како вие што сте разбиствувале, може би би студирале нешто поврзано со театар, со филм, често ни се гости. Матуранти доаѓаат, гледаат представи, така се преиспитуваат дали тоа нешто за во секој случај една млада публика, ние имаме некаде отприлика околу 130 седишта и за тие што се на сцената секогаш е убаво кога играат пред публика, пред полна сала. Еве вака би рекол за да го затвориме разговорот. Која мислиш дека е позицијата на некој што се занимава со драмски или со аудиовизуелни уметности? Која е вредноста што ја носи на луѓето околу себе? Како мислиш вредност? Што, која е неговата улога во нивните животи? Како може да влијае на другите луѓе?
Па мислам дека нели зборавме претходно и професорот кажа дека се занимаваме со животот и едноставно вадење на убавитества, ја како го гледам тоа, вадење на убавите работи од животот и ставање на филми ги прикажувам на луѓето како убави ствари или вадење на проблемот и исто на некој убав склопен начин да се прикаже пред луѓето, мислам дека е такво влијање има, барем за филмот збора. Исто, немам баш одговор на ова. Да. Немам размислувано за улогата. Вие професоре? Многу често вака, особено кога живееме некои кризни периоди. Така? Кога, особено кога се соочуваме со некои тешки економски кризи, ние дури не сме виделе нешто поинако, нели? Од секојаш на овој Балкан, се постојано се некои кризи. Меѓутоа, да. Светот од време на време живее некои подраматични кризи, кои секојаш доведуваат до тоа да подразмисли повторно околу алокацијата на ресурсите и така натаму. Ние секојаш раскажуваме на една анекдота врзана со ова и со таа потреба секојаш од културата да се скрати повеќе затоа што так. Има нешто во моментот бидејќи најлесно. Да, кога за време на Втората светска војна Велика Британија е нападната така од Германија, од незините сојузници, војската има потреба од пари, од ресурси за да се одбрани земјата и тогаш излегуваат пред Черчил со барање дај скрати од други работи, ни треба за оружје, за амуниција, за така. За тие потреби, тој им рекло, добро, што да скратам? Па од култура, што ќе ни се? Така, култура, да. Култура во време на војна. Черчил им одговорил со контрапрашање, добро, тогаш кажете ми што ќе браниме со оружјето, ако ја укитам културата. Така што мислам дека ова го одговара на некој начин абсолютно. На прашањето зошто тие вредности што ги создава културата, прво многу често ги нарекуваме трајни вредности, а на крајот на криштата му даваат смисла на човековото живење, постоење и одговараат на неговата потреба да си даде смисла. Во спротивно ќе се претвориме во существа што се само физиолошки. Да. Значи се раѓаат за да јадат, така да остарат и да умрат без никаква друга смисла зошто се на овој свет. Точно. Така што ете културата и ние сите што припаѓаме тамо создаваме некој таков тип на вредности кои му даваат смисла на ова наше постојање. Да. Па впрочем ете и со зголемувањето на популярноста на некои системи кои се нарекуваат вештачко интелигентни или вештачка интелигенција, практично и креативноста на човекот и можноста да создава вакви дела и она што го дели од една машина, да речем. Па, и тоа е сега едно големо дискутабилно прашање, затоа ќе направите еден посебен подкаст, па со задоволство ќе ви дојдам, зашто тоа е една страшно интересна тема, така. Особено во сферата на уметноста. И тоа е еден огромен предизвик за човештвото генерално, а за креативните уметности уште повеќе, затоа што вештачката интелигенција не постои од вчера, постои одамна се применува, порано се викаше machine learning, односно машинско учење, така? Да. И се користеше главно за управување со големи бази на податоци, предвидување и така натаму. Но сега вештачката интелигенција доживува еден подем во сфери кои се сметале за суверени делови на човековото постоење. И одеднаш се појавуваат некои екзистенцијални прашања за човекот и за уметноста. Така што не би ја отварал оваа голема тема сега, но ако ја решите да отворите
во некој ново издание на вашиот подкаст, со задоволство би учествувал за да зборуваме малку за вештачката интелигенција и уметност. И што со нас, уметниците, понатаму, дали го изгубивме лебот од вештачката интелигенција или влеговме во некој нов надпревар, или сме заштитени мечки, или не знам, некоја четврта варијанта. Во секој случај, никој не било да е уметник, етичар, филозоф, инженер некаков, технолог, тешко дека дали е Бил Гејтс или Илон Маск или не знам кој, тешко дека ќе даде некакви дефинитивни одговори, затоа што ова е нешто во зародиш и да. Сите предпоставки каде тоа ќе не одведе се сепак само предпоставки, ама многу интересни за промислување и за проектирање наше во тој некој ден свет, така што трансхуманизмот, кој почнуваме да го живееме, е многу интересно поле за размислување. Апсолутно. Доколку мислите дека нешто не опфативме, имате уште нешто да кажете, тука би ве поканил, би ви остал простор. Секогаш со уметници немај ова прашање да го поставаш, ние не можеме да се сопреме никогаш, но можеме да ве поканиме да дојдете со камера, без камера, како сакате да дојдете, да ја почувствувате таа специфична атмосфера на ФДУ на лице место, да видите зошто е ФДУ нешто посебно, нешто различно, и секогаш уз кафе или некој друг пијалог во бифето може да продолжиме да разговараме на која тема сакате. Благодарам и на двајцата. Благодарам и ние.